Во текот на вчерашната вечер, во периодот од 18 до 22 часот, со посебно опремен радар за снимање во ноќни услови, спроведена е зајакната акцијска контрола на територијата на СВР Куманово за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 22 возачи. Од нив, три возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваме сообраќајните правила и прописи и заеднички да придонесеме за побезбедни патишта.